Почитувани граѓани, одговорот на прашањето ќе ви го дадам на вас. Бидејќи ова собрание дадов заклетва како највисока и света обврска дека ќе го почитувам уставот и законите и дека ќе работам за вас граѓаните. Бидејќи вие граѓаните заслужувате да ги знаете сите информации, факти и да знаете кој е, каков и како политичар, и како човек пред се. Јас, Димитар Ковачевски, од самиот почеток како премиер, ветив дека ќе зборувам само вистината, директно и цело време. И сосема накосно, во 2000-та година, согласно сите законски процедури, базирани на Законот за одбрана од 1992 година, член 51, и во рамки на јавна, повеќе степена процедура, врз основа на мислење на стручни лица од медицината, а заради мој здравствен абдоменален проблем, со кој се уште се соочувам, се регистрираше моја неможност за служење на воена обврска. Не јас самиот, не моето семејство, туку непознати за мене лица во регрутните комисии констатирале таков факт. И тоа во 2000-та година, пред да се случи воениот конфликт и криза во 2001-та година. Ниту сум бил првиот, ниту последниот таков случај, базиран на објективна медицинска состојба. Јасно, гласно и целосто ја соопштував и ја соопштувам вистината. Не за да се објаснувам, бидејќи вистината и фактите не се објаснуваат, туку како и секогаш, за да ја говорам вистината. И за тоа толку. А сега за нешто друго, што е поважно. Оваа група овде, во опозицијата, и предходниот говорник, како нивен предводник, а под наредба на неговиот налогодавач, во последно време имаат голем, и тоа многу голем проблем, бидејќи се лопови, криминалци, неработници, насилници. Се извинувам, ако сакате да го преформулирате, се извинувам. Бидејќи се лопови, криминалци, неработници, насилници и кодоши. Бидејќи се растураат внатре помеѓу себе заради делење на пари и тендери, како овој последниот од 136 милиони евра. Како што цело раководство има осудено на десетици години затвор за криминал. Имате голем проблем, бидејќи народот повторно ги прочита дека освен криминал и фотели, за вас, почитувани граѓани, воопшто не се заинтересирани. И видете кој човек говори за војска, за неспособност и за манипулации. Човек кој додека бил во Арама, кодошел, крадел документи, навредувал колешки и колеги, издавал информации, тргувал со нив и со разни интерни и странски структури. Човек кој бил казнуван и кој бил санкциониран. Човек кој ми го спомнува мојот драг покоен роднина, кој го заврши својот живот после трагичната и пренадна загуба на двете негови деца. Бог да ги прости. Човек кој што му бил колега и тој човек кој што го спомнува бил именуван од министер Пауновски Љубен од ВМРО ДПМН. Човек кој ја срамел армијата, работел против својата држава за пари и за интереси на странски и домашни разузнувачко бизнис структури. И затоа не е случајно што тој дезертираше од Арама,
по нашиот влез во НАТО, затоа што нема да добие ни пропусница за влез во зграда, а камоли безбедносен сертификат. Бидејќи во Арама, како дел од НАТО, нема место за кодоши. Пошто кодошел и наведувал луѓе да изнесуваат воена документација, нека искочи и нека каже од кој степен е мојот НАТО безбедносен сертификат и нека каже дали тој добил НАТО безбедносен сертификат. Почитувани граѓани, знаете што е дефиниција прототип на дезертер? Е, тоа е човек што тука, платен и со народни пари, зборуваше пред мене. Дезертер која посрамотил униформата, ја погазил свечената воена заклетва, му ги симнале еполетите и облекол сако за да во Белата палата го прави она што очигледно, единствено и најдобро знае да го прави. Да кодоши, да плука и по мртви и по живи. И да прави пари, кодошејќи ја својата држава, армија и граѓани. Тоа е мизерија, беда и срамота. За таа движечка мизерија и дезертерски кодош, секој кажан збор повеќе е потрошено време. Мислам дека за него е потребна конзилијарна медицинска проверка. На крај уште само накратко. Во 2001 година, јас бев во Македонија, и во Скопје, но и во Куманово. И му полагав на мојот татко, во тоа време градоначалник на Куманово, на моите сограѓани кумановци, како да се смират тензиите, како кумановчани да добијат вода и како да заврши конфликтот со рамковниот договор. Јас не избегав од државата. Напротив, останав тука. А екипата на ДПМН фаќаше кривини по грчките плажи и профитираше правејќи воени профити. И денес, после 20 години, јас во првите редови... Се извинувам, председателе. Господин премиер, имаме договор политичките партии да се ословуват онака како што се регистрирани во судот. Тоа исто важеше и за Ковачки, исто важи за вас. А екипата од ВМРО ДПМН фаѓаше кривини по грчките плажи и профитираше правејќи воен криминал. И денес, после 20 години, јас во првите редови се борам за државата и за граѓаните. Од Сабајле до вечер. За повисоки плати, за повисоки пензии, за најниска цена на струја во регионот, за намалување на инфлацијата, за безбедноста, за здравјето, за редот и поредокот. Е, затоа им сметам, драги граѓани, нова криминална структура овде, новој дезертер и срам на Арама. Затоа што работам вредно, затоа што сум чесен, затоа што како влада имаме успеси. Затоа што од авион се гледа разликата помеѓу нас и тие од криминалното ВМРО ДПМН. Конечно, Арама се спасила од овој човек, дезертер и кодош. Го нема повеќе во своите редови. Се прочистила од овој срам и мизерија од човек. На следните парламентарни избори, за среќа и убеден сум, и собранието ќе се исчисти и прочисти од него и таквите како него. Почитувани граѓани, бидете спокојни, државата е во сигурни и во цврсти раце. Ви благодарам.